Оваа власт мора да се смени. Ние треба да одиме напред. Напред во секое поле. Напред кон Европа. Ако од 91-ва година до сега тој пат бил макотрпен, еве и сега гледаме дека е тежок, мораме да го продолжиме, нема друга алтернатива. Затоа што се друго е разочарување и губење на оптимизам на млади, на пензионери, на земјоделци, на доктори, на наставници, на сите. Мораме да продолжиме напред. Јасно е што треба да се направи. Нема никаков ризик во чекорот кој што треба да се направи и да се отвори земјата, да се отворат фондовите, да се зајакни системот, да почне да функционира држава како треба по принципот и критериумите на земјите членки во Европска Унија. Инаку само ќе тонеме. Само ќе тонеме. Ќе правиме дебати, ќе разговараме за различни форми некои, како да ги зајакнеме. Не е тоа суштината. Не е тоа суштината. Оваа власт мора да се смени. Оваа власт е предавничка. Ги предаде националните интереси и ги предаде интересите на граѓаните. Затоа што лажат дека има некаков ризик во уставните измени.